Од киборзи до вратоврски, но помалку и жал за младоста, доминираа во втората половина од изборната кампања за председателските избори и кандидатката на ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска и кандидатот на СДСМ Пендаровски директно се обраќаа до граѓаните со вкусна спонтаност на утринско кафе пиење. Им поделија по некој совет зошто треба еден од нив да биде нивната опција за шеф на државата. Пендаровски бараше глас за невраќање наназад, туку директно по забрзана пруга, одење во НАТО и Европската унија. 56-годишниот кандидат на СДСМ не се воздржа, туку искрено пожали по младоста. Пред едно 20 на години, со едно младо момче, почнавме да работиме на истава кауза на која работиме и денеска. Како Македонија да ја позиционираме во западната цивилизација? Како да стане член на НАТО и на Европската унија? Верували ли не, 20 години подосна, ние 20-та сме и понатаму на истата задача. И се арете да кажеме дека пред 20 години бевме млади и убави, ама и денеска не сме за фрлање. Никола Димитров! Не изостана препораката за имиџот на граѓаните на денот на гласањето. Стево, за тебе и за тебе, Константин, во недела ќе се дотерам, ќе си ставам една машна и со насмевка ќе си гласам. Ќе ставиме и ние машна, нормално, и одело, фала Богу. Нема тоа ставиме сам, сите одело и машни. Да се дотерат, краватичка ако имате, супер, ако не, најубавата облека, да си ја ставите. Ви препорачувам и убава насмевка да си ставите. Дали тоа што тоа ќе биде убав ден? Освен за правдината, кандидатката на ВМРО-ДПМНЕ во втората половина покажа и грижа и за НАТО и ЕУ опцијата. За критиката на против кандидатот дека е албанофоб, најде решение. Јас можело и да се омажам за албанец со оглед на детството поминато меѓу албанци и пријателството. Ги критикуваше и политичарите. Се во ова што се случуваше овие 30 години, кога се клонира луѓето, како киборзи стана политичарите и ги клонира себе сличните, мислам дека треба да се заминат. Додека Силјановска правеше оброци за гладните, Пендаровски им одговараше на шарините. Во секој случај, впечатокот е дека сме виделе кампања со популизам и со пораки кои тешко можат да се остварат со единствена цел да им бидат добатливи на граѓаните.